Е, затоа вчера, ако добро и внимателно следевте, господинот така наречен Мавкач Сораче вчера се обраќаше со една друга конотација и друг систем на држење на тело. Говорот на телото секогаш природно носи во себе невербална комуникација. И вчера, знаете ли што слушав? Бројки и голи лаги од најголемиот лажго на Илинденска безброј. Другарот Зоран Ставревски. Ова го велам, бидејќи во некое минато време сме биле партиски другари. Заедно сме биле. И јас на вистина сакам да споделам најголемата лага и манипулација што јавноста мора да ја знае. Не, нема да говорам за 24 декември. Сите вие знаете. Ама која ќе се обратам тука пред колегите од владеачкото мнозинство и мислам на сите што на 24 декември го гласаа документот без присуство на опозиција. Кога вие со шлукање го отпоздравивте бркањето на 370.000 гласачи кои не ја поддржуваат погубната политика, вие, колеги, станавте соучесници, лично и персонално, по најголемата манипулација во буџетот. И сега што правиме? Ребаланс на криминал? Ребаланс на рушење на уставен поредок? И жалам, жалам на вистина, што никој од вас до сега не се осмели 10 месеци поред да види што гласал на 24 декември. Знаете ли што гласав? Ајде да почнеме со ред. Се сеќавате ли како што се наближуваше, условно да кажам, датумот 31 декември, кога согласно законот за буџет треба да собранието да го донесе буџетот, точно на 20 декември од собраниската говорница излезе Ставревски реч. Ова денес се уште стои на веб страната на Министерство за финанси. И ќе го цитирам. Заборавиле да го тргнат. Да ја тргнат лагата и манипулацијата. И сега ќе цитирам. Зоран Ставревски обзнани дека веќе прифатил, предложил до владата и владата се согласила да прифати 44 амандмани. И вели, цитирам, ова е најголем број на прифатени амандмани од еден министер за финансии во последните 20 години. Исто така се пофали и обзнани дека тие 44 прифатени амандмани тежат без малку 3 милиони евра или 191 милион денари. Дури и се пофали дека 33 од амандманите директно се предложени од СДСМ и се во вредност од 154 милиони евра. Зоран Ставревски, собраниска говорница, 21. декември 2012 година. Можам да цитирам уште еден куп медиуми што тоа го пренесоа како вест. Се случи 24 декември, кога припадниците на тајната полиција дојдоја и буквално на опозиционите пратеници, пред тоа на представниците на медиумите, им го одзедоа мандатот да ги представуваат граѓаните, 370.000 граѓани, кои согласно устав, кои согласно деловник, мора да учествуваат активно во процесот на носење на буџетот, бидејќи се работи и за нивни пари. Епа, почитувани, од после клоцањето и после рушењето на уставниот поредок, на 23. декември, недела, владата на своја седница го изготвила и за тоа се уште има на веб страната на Министерство. Го изготвила дополнетиот предлог на буџет. Еве го образложението. Знаете што пишува, колеги, што го гласавте буџетот? 44-те амандмани, за кои Ставревски излага дека ги прифатил, ги нема во дополнетиот предлог. Во дополнетиот предлог има само 11 прифатени амандмани. И ако сака внимателно да ја споделиме
вистината, тие 11 милион, тие 11 амандмани, 5 се од пратеници од Социјалдемократскиот сојуз. 5 амандмани, а не 33. Вкупна вредност 3 милиони и 500 илјади денари, а не како што сакаше да говори 154 милиони евро. Гласавте фалсификат буџет. Колеги, почнувајќи од вашиот координатор до крај, Дуи тогаш гласаше и тогаш молчеше и сега молчи. Знаевте ли што гласате? Каде се 44-те амандмани што предизвикаа немир во ова собрание? Тоа се 44-те амандмани кои председателите на Комисијата за финансирање и буџет и на Законодавно-правна комисија ги нотираа како собраниски документ дека се прифатени од владата и се составен дел на дополнетиот буџет. Лага, манипулација, криминал, катастрофа. И сега дотичната личност која направи најголемата манипулација околу буџетот во историјата на независна Македонија вчера говори за вонредни достигнувања и постигнувања нели на оваа влада, говори за суви бројки како вештачки се намалува невработеност, говори за загриженост на разни ранливи социјални групи и претендира да биде кандидат на најголемата владеачка партија на идните престојни председателски избори. Постои ли човек и граѓанин што после вакви лаги и после вакво дерогирање на собранието како дом на сите граѓани, дом на дебатата, ќе се согласи господино да трча председателска трка? Највисока функција согласно Уставот во Република Македонија? Има ли тако и во редовите на ВМРО-ДПМНЕ и во редовите на ДУИ? Носите одговорност, како што и носиме одговорност. Меѓутоа, ова јавноста мора да го дознае. Го повикувам јавниот обвинител да постапува согласно овие наоѓи. Ова е званичен документ, земен од архивата на собранието. Лицето Трајко Велјановски, кој нели, не почитувајќи ги процедурите, вчера одби да ја стави точката на дневен ред. Немаше сила да истрпи критики после серија скандали врзани со неговото име. Ама истото лице на 24 декември, око не му трепнало пред вас да ви достави фалсификат документ, односно дополнет предлог буџет во кој не ги има амандманите за кои и Законодавно-правната комисија во незапазена процедура и Комисијата за финансирање и буџет ги прифати како такви. Каде се остатокот од, кажете ми, од околу 170 милиони денари? Каде отидоја? И кој сега да го прашам? Човекот што лажеше тогаш? И да барам одговори од него? Почитувани колеги, мислите дека молчењето, откако го убивте зборот, дека ќе придонесите за она што, како вика колегата експерт, политички диалог од кој ние сме бегали? Политички диалог со кого, ве молам? Со луѓе спремни да газат новинари? Со луѓе спремни да избркаат представници на опозиција, на граѓани што не мислат ко вас? Со луѓе секогаш спремни да манипулираат со државна документација и документи? Со луѓе што се прават газди на туѓи пари? Со луѓе кои мислат дека имаат легитимитет? Тоа и сега на Комисијата за политички систем го слушав. Граѓаните им давале легитимитет. Кој граѓани бе, луѓе? Напустец? Тој легитимитет ви дава право за вакво насилие врз највисоката институција? Насилие. Партиско-полициско насилие. А вие тука седнати, убаво уредени, мислите дека представувате граѓани? Не. Вие го представувате само вашиот партиски вожа. Никола Груевски и никој друг.
Бидејќи никогаш немојте да мислите дека 24 декември некој ќе го заборави. И немојте да мислите дека ќе помине без одговорност. Политичка одговорност, ама и кривична одговорност. Кривична одговорност за лаги и манипулации, за нови и нови задолжувања. Секој дневни во земјата каде што живеат 600 илјади граѓани под црвената линија на сиромаштво. Во земјата каде што граѓаните имаат најмала можност да дојдат до работно место. Во земјата во која со гума се избриша од 38% на вработеността на 28%. Во земјата во која граѓаните низ контейнери чепкаат да јадат. И во земјата во која има политички затвореници, и во земјата во која се затвараат медиуми, Илија Димовски сега ни обзнани дека ВМРО ДПМН ќе поднесе иницијатива за да дебатира за определени медиуми кои примале пари, за да ја рушат владата. И тоа го препознавме како нова закана кон одредени критички настроени кон власта медиуми, дека им се заканува клуч. За да може да живее еден режим, мора некој постојано да го подхранува, да го одржува вештачки во живот. Во овој момент граѓаните не го одржуваат овој режим. Овој режим го одржувате вие. Без трунка срам, без трунка лична одговорност кон граѓаните. Вие на овој режим му давате мандат да преживее. И затоа тониме по сите можни квалификанти дали Република Македонија е демократско, согласно Устав обшество. Не. Република Македонија е партиски режим. И наместо граѓаните да се на власт е Никола Груевски и една шака луѓе од неговото тесно фамилиарно обкруживање. И никој друг. 17 милиарди евра се потрошени во 7 години владење на ВМРО ДПМН. 17 милиарди евра. На земја во која не се знае точниот број на популација, бидејќи намерно не се одржува попис, бидејќи кога тогаш тој попис ќе покаже дека Република Македонија во овој момент е најголемиот резервуар на граѓани кои заминуваат од дома и бараат парче леп некаде надвор. Ќе се покаже дека бројот на граѓаните кои гласаат е далеку поголем од граѓаните кои живеат и согласно Устав го имаат тоа право. Кога и да е манипулациите ќе излезат на виделина. И тогаш ќе се сноси сериозна кривична и политичка одговорност. Се разбира дека првен одговорност ќе понесат извршителите. Трајко Велјановски, Зоран Ставревски, Гордана Јанкуловска. Бидејќи спротивно на одредбите на Уставот, извршиле напад и упад врз темелните вредности на Уставот. Извршиле и дозволиле упад на извршна власт. Бркање на јавноста, представувана преку представниците на медиумите и на представниците на 370.000 граѓани, за да можат во 2013 спротивно на Устав и закони криминално да потрошат 2,7 милиарди евра и да го донесат заемот од 250 милиони евра од Deutsche Bank, со кој ги корумпираа изборите. А кои пари ќе ги враќаат генерации и генерации што доаѓаат? Се разбира дека најголемата одговорност ќе ја понесе нарачителот Никола Груевски. Вчера тука седеше и немаше одговор кога во тесно ќе биде соочен со факти од кои бегање нема. Факти кои говорат како се богатат енормно неговите братучеди и делот од неговата булумент. И како кажа, каква закана кон нашата колешка Шекеринска изјави, дека Сашо Мијалков ќе си даде одговор. И го слушнавме одговорот. Закани, притисоци, уцени. Сакам да ве подсетам. Стравот, како и стапот, има два краја.
Во пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз нема да најдете ни тронка страф. Ке најдете само спремност до крај и дури имаме мандат. Да говориме и говориме без оглед дали Зоран Ставревски повторно ќе го искористи правото да ја повика пријателката Гордана Јанкуловска, тајната полиција да влези повторно во ова собрание. Секогаш, кога нема да има поддршка за катастрофалните проекти што не ги соопшта. Ве повикуваме, не полиција, што сакате да доставите? Само од едно неке можете да избегате. Режим кој лаже и краде. 44 прифатени амандмани, на Илинденска безброј, стана 11. Трајко Мижеш, овој што беше напаѓан, замислите, имаше обид за убиство кон него. А единствен обид за убиство направи Трајко во ова собрание, кога буквално дом на дебата и парламентарна демократија го направи дом на срамот. Не уби туѓи од срам. Продолжите да си разговарате за добрите параметри кои ќе ви ги соопшти човекот кој лажи и човекот кој ги троши нашите пари. Повеќе од овај доказ, поголем, нема да најдете.